за среќа состојбата на децата е стабилна. Вчера по 17 часот, навистина тешко попладне на одделот за токсикологија на клиниката за детски болести, каде што трите момчиња биле донесени со многу лоша состојба. Освен што претирале во пиењето на енергетските пијалоци, момчињата купили енергетски пијалоци со поминат рок, што дополнително ја отоежнило нивната здравствена состојба. За нивната состојба разговараме со професор доктор Аспазија Софијанова, педијатар и директор на оваа клиника. Доктор Софијанова, вие вчера бевте, кога беа донесени момчињата, во каква состојба беа донесени? Некаде после 17 часот, најавени ни беа дека доаѓаат деца на возраст од некаде 12 години, значи школски, пубертетски период, и дека се во состојба во која имаат една вознемиреност, нагласена срцебиење, нагласено исплашеност, тремор. Тоа се знаци кои може да имитираат многу состојби, меѓутоа веќе веднаш добивме и податок дека купиле, додека биле во училиште, купиле енергетски пијалок од соседниот колонијал. После видовме дека е со поминат рок истиот и дека тој енергетски пијалок знаеме колку е корисен и колку може особено кај децата да причини токму ваква симптоматологија која и лично ја доживеавме. Значи, уште еден огромен апел кон сите дека сепак, знаете како, бенефитот на тие енергетски пијалоци е нула, бидејќи само може да направи штета, како во конкретниот случај го вознемири целиот организам, позголемената количина на кофеин која ја видовме сабајле на утрински колегиум, коментиравме околу состојците внатре што ги содржи конкретниот тој енергетски пијалок, и све сметаме дека неговото предозирање довело кај сите три момчиња, особено во оваа фаза на пубертет, токсичен ефект и на срцето, и на белите дробови, особено на мозокот, бидејќи треморот што се јави кај нив, мислевме дека е повеќе од страв, кој во исто време сигурно предизвикува и страв од она што им се случува, вознемиреност, една тахикардија. Она што го направивме како медицински персонал е веднаш отидовме кон тоа да го лаважираме, нели исчистиме стомакот од остатоците на тие токсини кои што се наоѓаат во наоѓале во пијалокот, бидејќи сфативме дека се работи за интоксикација со некој тип на пијалок или храна. Ги исчистивме, ги стабилизиравме, ги ставивме на инфузија за да може нели самиот остаток од токсините кој е влезен во крвта да го побрзо причистиме од крвта, и веќе ги стабилизиравме до крајот на денот. Какви последици би имали и дали ќе имаат последици? Децата нема да имаат последици. Сега е прашање што било причината за ова. Знаете како, ние веќе која ќе го решиме проблемот, мораме да видиме што стои за цето тоа, дали се работи само за детска желба и едноставно нивна радозналост да дознаат што и како содржи, како ќе се чувствуваат. Меѓутоа, така обично почнуваат многу работи во животот, и секогаш еден добар разговор, добар психолошки разговор, што сега планираме да го направиме, класниот раководител дојде со нив, за кој исто така благодариме, бидејќи грижата негова ја покаже и приметливоста дека нивната кондиција не е добра, заради која дојде тука, се договоривме дека психолошкиот момент ќе видиме на што се должи. Дали е тоа некоја, како што рековме, пубертетска неукост која можела да навистина ги чини многу, како што впрочем во животот често пати таквите радознали работи или нели оние кои сакаме да ги дознаеме или осознаеме може да не чинат цел живот. За среќа овој пат ги извадивме од оваа состојба, и апел за сите деца сепак нека не користат непроверени работи, особено не нешто што ќе ги чини повеќе, да кажам, повозрасни, побрзо возрасни. Ви благодарам за гостувањето. Борче, добар совет добивме од доктор Софијанова, нели и до родителите и до оние, да ги кажаме, нели во генерација, ниту возрастни, ниту деца, да внимаваат со овие пијалаци, бидејќи може да направат некогаш да бидат последиците многу поголеми и многу пострашни.